Добар ден и добре дојдовте петок. Обично е ден кој што знаеме да филозофираме, но тоа филозофирање секогаш е на прилично интересни теми. И верувам дека она што денеска ќе го коментираме, а посебно примерот кој што ги имаме во студио, ќе ве натера што поскоро да ги направите дел од оние работи кои што постојано ги одложувате, затоа што имате одреден страф. Например, јас се ветувам дека ова лето, конечно, над мојот Охрид од Галичица има да скокнам со параглайдер. Па, што сакам? Значи, ќе зборуваме за храброста, ќе зборуваме за слободата, границите, кои што може би самите си ги ставаме, за слободата и да ни се представат гостите. Гости сме? Не, за тоа те тестирам. Домаќинка си, кажи нешто. Да се представиме? Да. Јас сум Маја Ацески. Марина Анчевска, денеска на жолтата фотеља. Со вас, тема за дилема. Да. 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 Точно. И многу интересни гости. И многу интересни гости. И двајцата се страшни зависници од адреналин. Да. Едната се качува на дрва. Да. Да, Софи се качува. Не зависи од годините. Се качува на дрва и оди по криви патеки. Не знае по прав пат да оди, а точак други... вози? Вози точак. Готово. И сака да го крева на едно тркало. Многу високо. Беспомошни. Многу високо се качува Софи, така? Да. Многу високо. А другиот превисоко и е човек кој што веќе 3 години живее во Македонија, затоа што го скроти неговата сопруга која што е од Македонија, а тој е од Белград. Милош, добре ни дојде. Ба, добро ве најдов. Добро. Научили македонски за овие 3 години? Зборам мало македонски, ама ги мешам диалекти. Супер е тоа. Да. Диалектите се вистинско богатство. Да, ти можеш да се спориш. Да, јас можам на охридски. Знаеш ли нешто на охридски? Па немој така ја... Не разбирам, ама не знам да зборам. Не знам да збориш. Ма, ти можеш на... Ја ако вратам на тетовски. Тето е. Ама јас знам на англиски. Ти знаш англиски. Топ. Да, што значи тоа? Колку години имам? Опа! Готово. Другите не кажуваме колку. Дуа. Ние имамо. Патент. Патент. Која е најлудата работа која што до сега сте ја направили? Да, ако... Ке почнеме од тамо. Ние прво одма си кажеме, па после Милош, да пошто он кој ќе почне да збори, наше му ништо не. Најлудата со најголема храброст. Да. Што родив 3 деца. Реално е стварно. А од оние адреналинските? Тоа е зле категорија. Ова си Милош. Ова е адреналин, уште ме држи. Балдека Милош, друга категорија. А тие адреналинските, па имам... Планираш ли четврта? Неам више адреналин. А од адреналинските, па еве скокнав со параглайдер. Тоа имам направено, мада никогаш не би било толку многу предизвик висина. Мислам, не сум имала некој предизвици за висина, зашто немам страф од висина. Повеќе ми беше уживање отколку некое поместување на граници. Мислам дека повеќе јас сум за длабочината. Ја имам така некој страф и аверзија од длабочина. И тешко е да ме нурнеш. Е, кога ќе се нурнам, тогаш мислам дека ќе поместам малку граница и по-голем адреналин. Требаше да ти ја пуштам Брочето тоне од Тамара Тодоевска. Што? Има една песна Брочето тоне. А, не. А, за водлабочина. Не санеме сите твоја. Ја од брод ми сам вака на Титаник, знаеш, стоење, инаку надолу не. Видеј, не мора да леташ со параглайдер или нешто да правиш. Да поместиш граници, исто може да смениш работа. Нели? Да излезеш од комфорт зона, да веројатно. Друштво. Друштво да смени. Еве Софија, јас нам ми кажала, не се знаеме ние инаку, ама Софија има споменато дека летоска змија си ставила на врат. Стварно? Каде тоа? Многу беше грозно. Каде тоа, Суцка? Каде тоа? А, таа белата? Не, една жолта. Жолта, у ствари, да. Да. На улица. Епа, била јадена тогаш многу, изгледа Охридска пастрнка јадела. Страф ти беше? Ама после тоа се чувствуваше храбра, така? Не. Не, уште не се чувствуваш. И беше само така малко, ама после тоа беше на капење во езерите, беше супер, нели? Ама јас знам и да нурам
повеќе од еден метар. Браво. Е, ова е веќе храброст. Ама види, на овие години почнува ослободувањето. Ти, Милош, секогаш си бил така по адреналинот? Да, тоа сакав да прашам и јас. Прилично. Од малец, ока? Така. Имав еден период кога се смирив. Аха. Ама ми недостасува. Недостасуваше во тоа време. Да. Потребата за храброст е или внатрешниот адреналин? Кој е првото? Тоа е споено. Тоа е мене некако споено. Сега ќе мало српски, мало македонски. Ќе преведуваме. Ќе преведуваме. Софи ќе преведете исто. Во принципу, еден период сам био многу физички активен. И у наредниот период бев многу мирен. Работа од дома, не многу физичка активност. Тоа затоа што беше принуден или така сакаше, така се почувствува дека треба малку да се смириш? Комбиновано. Дојде време да се средам, како беше таа период некој. Сигурно на таа ти тек. Не, имаше една време ми е да се смирам или како беше написано? Не, таа беше за женење, Маја. Извини, мажена си. Одавна ти било песна. Сте били у кафана, изгледа, скришен, негде па нешто се вадите песни. Не, ова да се обираме. Имаше потрес. Од потресот ми е, да. Окей, интересно, не ли? Онака, а што ти е прво вака што си правил? Една од првих ствари беше паркур. Паркур. Аха. Паркур. Или, или free run. Што ви знаеш? Слично е, има мале разлики у томе. Тоа е едно од првих, онако, да кажем, полудих спортова кој е правил. Како се почнува тоа? Решаваш од денеска скокам по зидови? Шупа на шупа. Од денеска не влегувам дома, скокам преку тарас. Не излегувам преку врата. Ама имаш сега потрес да не те бараме по болници. Смири се малку. Не почнувам. Ово е јако добро прашање. Како почнеш то? Луѓи када чују паркур или када погледају рецимо спот на Мадона, де скачу по зградама и слично, мисле тоа е спорт. Ние. Заправо. Паркур е, ради се о томе да треба да научимо како да преѓемо одредене препреке у животу. То могу да буду ситне препреке, попут ова табуретка. Шта гото било. Идеја е да што брже и што ефективније идемо дали ка томе. Тоа доаѓа како коњската трка, што коњот како животно учи кога треба да скокне и во кој момент кога скок. Јас така некако го споредувам. Никаде не сум повесио во том смеру. Ја повеќе му гледам како течение на вода. Знаеш, водата секој пат го одбира најлесното патче. Може би тоа може да го ставиме како најлесното и најефикасното патче. Најефикасно. Исто јако битна работа. Затоа што вода некогаш ќе оде околу карпа. А не треба. Кога е многу едноставно да ја само прескокнеш. Без и да наставиш да како вода да настави да тече. А како дојде ти до тука? Рипаш? Белград до Скопје. Од автопат граница. Затоа кастав ни он преку собрание. Овде, да. Банките. Во ово доба дана, битна вештина. Па зелениот кров ГТЦ, таму има дрва зеленило, јас таму директно на тебе. Таму директно студио. Диагонално. Ама, вака се зафркаваме, ама тоа е стварно... Тоа повеќе ми личи на мајнсет. Мајнсет, вештина. Тоа на мајнсет ми личи. Тоа е храброст или акција? Комбинација. Комбинација. Комбинација, кога бев помлад, повеќе ми беше акција. Меѓутоа, кога размислувам сега на тоа тема, многу паралели има со нашата денешна тема. Храброст. Како превазичи страх. Како да го пребродите страх. Пребродите страх, да. Фала. А на друг начин тоа, како со паркур, после што имаш правено се? Што било следно? Тој сада... Само може да замолиме режијата, дел од видеата е ова со параглайдингот во Охрид, например, може да го видиме во позадина нека
Одија после тоа и екулите пуштете ги. Да. Не е Милош на тоа видео, ама добри се екулите и така ќе ни биде малце на... Да. Ајде да, да, добра. Каде ве зборуваме на ова тема... Ова е со екулите, да, ама нека биде тоа, да. Да. Една од работи која прави фест е нуркање со екули. Сепак. Со или без кафес? Без ама во аквариум. Не индивидуален аранжман, току организирано. Организирано, ама како е индивидуален, кога не си во кавез. Индивидуален, кога се воспитани. Значи, служете, немој да сте го пипнале човеков. Ова видео е баш таков момент. Ова е пливање со айкули на отворено. Ти, Софија, би пливала со айкули? Да, да. Заштита. Ова беше во аквариум, Туркоазу во Истанбул. И едно многу убаво и невероватно искуство беше и со големо надминување на стравови. Да. Имаше страв, нели? Една занимлива прича за тоа. Доаѓаме во аквариум и сега иде мали брифинг. Припрема пред нурки. Пред доручек. Да. И запослени, вработени во аквариум, нам зборат, кажат, айкуливе се хранат еднаш неделно. И термин е денеска после вашег Заарона. Знаеме дека се доручек. Да, каже, не ги чепкајте многу. Не беше се едно. Ама таа може би е приказна што ние продаваат. Чистати напреј по адреналин. Тоа е вистина или тоа е за да видат кој како ќе реагира? Да, ја мислам дека тоа е. Можно е, ама ние гледавме након нуркање, ние гледавме како ги хранат. Така да не сум сигурен. Тоа е една. А добро, што може да им го испровоцира апетитов на айкуливе? Тие айкуливе во аквариум се без саби. Без со протеза. Без апетит. Они се анорексични. Али занимљиво е, прилично чудно кога помислиме на айкуле, опет страх. Ми се сетимо Айкула филм. Филмова Айкула. Заправо да. Беа големи. Па, два до три пута веќи него ја. Така да кажемо. Така да, нека средња величина. Значи, 4-5 метри. Ти си еден залак. Од прилика. На два пати. Два, три. До пола. Ти си Софи закуска. Ама, со друга страна, кога се погледа на айкули, на страф од айкули, колико често се случува во светот дека некој е нападнат од айкула? Па на филмот си тебе? На филму често. На филму парче ги правил. Ама тоа е еден од стравовите кои ги добиваме кроз медија, кроз кинематика, кроз филмовите, кроз друштво. Тоа се согласувам. Нешто што ни е пренесено. И јас имам такви искуства, да речеме за некои работи кои што ги прават луѓето догма. Знаеш, нема објаснување, ама пази, по тој пат е стрмен, пример, движењето е страшно. Или ако пливаш по оваа река, не знам... Покрај гробишта никако може да... Да, знаеш, пренесени такви информации. И вистина, тогаш се кочиш. Кога ќе дојдеш на тоа место, или кога го имаш тоа искуство, се кочиш. Ама со айкуле, се знаеш, не се страшно. Сега кидам до Истанбул, не. Добар ден, добар ден. Гладни ли сте, гладни? Значи, ја дојдов. Така да? Да, со айкуле. Вау. Би пливал? Би сакал да пливам, ама мислам дека немам храброст се уште. Да. Ја не сум би се замисла. А кај ти отиде на храброст? Таква храброст не. Па замина. Кај замина се? Немам таков тип на храброст. Софија, ти би пливала со айкуле? Мене ми се предизвик сите тие. Е, ти Софи, не, исто како мене. Па добро, ти... Чичкото плива. Ама он плива, вика, не е се опасни. Шо те плашите во дајкулите? Поред дајкули има и убави рипчиња, во разни бои. Милош, на што мислеше кога беше под вода и околу тебе беа айкулите? На што се концентрираше тогаш? Дали ги гледаше нив? Дали се охрабруваше себе си или поуживаше во таа слобода и... На убавина.
На убавина и та слобода. Тоа е невероватно. Под водом е една потпуно друга димензија. Де слушаш само себе си, својот дах, ритм, своето тело, и гледаш што се случува око тебе во една потпуно неприродна средина за луѓе. И плюс многу побавно оди се под вода, нели? Се бавно, смирено, да. Нема под вода нема стрес. Да. Нема журба. Ништа. Ајкула има, ама нема стрес. Нема стрес. Може само еден парич од напад да се треби да се укочи. Ама можно ли е, имавте ли совети што ако ве фати паника, како да реагирате, ако се доближи ајкулата поблиско до вас, како да реагирате? Можеш да побрзо. Искрено не се сеќавам. Искрено, мислим дека не. Само е било, не ги закачајте. А што значи не ги закачајте? Не чепкај по очи. Не му порцај буста. Мани више да, тоа е. Не порцај уста, лајку. Има... Постои многу опасни спортови, ствари у животот, кои могу да се раде јако безбедно. Исто тако и во нуркање со ајкули. Ти можеш да ги јуриш ајкулите, да их чепкаш за реп, за што го перая. За фризура. За реп. Ама, дали се сакаш? Дали сакаш да излезеш од ово? Може да ако имаш кацига, па... Дали се доживаш како ручек или доручек? Или како бранч? Да, како бранч. Тоа е исто. Јако, јако битна работа за сите спортови, за се... Ке зборуваме исто и во параглайдинг. Како кроз обука, колко се пажне посветува на безбедност. На безбедност, на могучности секој ученик, секој кандидат, да. Кога сме ке опа извини, повели. Не бекам, дали е тоа со ајкулите најстрашно нешто што се го правил или највозбудливо да кажем? Најблиско до смрт може би е тоа. Тоа најблиско до смрт. Може би, да, интересно. Тоа е јако... Добро прашање. Јако комплицирано прашање. Да. Ако вам една смешна случка, бев, пошто работев на брод, и на едното од Карибски острова, одевме да, исто на нуркање, и една мала риб, мало рибче, angel fish, мислим дека е, дека се вика, мало црно, со неки, не знам, рог. Да, перки. Да. Толку. И ја гледам тука испред мене и доаѓам, ги пријагам и во еден момент се окрече према мене и крече да ме јури. Значи, е кулава, ништо не ти прави ова рипчо. Ова е наравучение, така ја изгличам. Невероватно, јако невероватно. И ти се враќаш назад? Бев, во момент бев... А тоа е опасно, енджел фиш? Не. Ама страво, дверата. Може да ме нападе. Може да ме бакне, евентуално тоа. Сигурно, она може да била сирена. Да. Така да се притворим. Ама перцепција на страх е јако субјективна. Е, тоа е, да, тоа е добро. И некогаш, баш воа, ајкула, нема да ме... Па да, тоа. Ама рипчево улицко, да. Па тоа за стравот го зборувавме, не знам дали го споменав истото искуство, мене што ми се случи на рамката во Дубај, на Дубај Фрейм. Значи, исто, кога ти, у ствари, умот не разликува што е опасно или што е реално или имагинарно. Значи, фреймот беше и направен како со стакло скрос, али заматено стакло. И како почнуваме ние се движиме по стаклово, така се одматува и всушност имаш впечаток дека паѓаш доле. Да.
И ти умот тебе ти вика спасувај се, готово умираш. А безбедноста е се кочиш. Така да, да вистина многу е битно, мислам мањцето, да, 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 што не, за тебе страф? Програмата, програмата што ќе му ја внесеш на умот, колку е тоа вистина или не е вистина. Ама исте, не знам, исто и во секој дневие. Значи, нешто ако ти може да го правиш секој дневно, ако ти кажат, ти слушај, ова е опасно да го правиш, у моментот се кочиме и стравот не блокира. Така да, ова са други ситуации, ама пак умот може да се намонтира, мислам. Умот функционира на тој начин. Едноставно. Јас кога одев на брод, на крузер, да работам, околу една година пред тоа, се случи Коста Конкордија. Брод што потоне. Потонувањето. Сите беа, ќе одиш на брод. Потонуо брод пре година дена. Ја, добро, колико е бродова потонуло задњих неколико година? Так. Ако тако гледам. И тај страх, сад мало опет идем ка српском, лакше ми е, нас блокира. Јер уколико бисмо на све, буквално за све у животу до сада што сум шо правев, некој беше преплашен заради тоа. Шо ќе се случи ако тоа правиш? А ти немаше страх? Не. Ти беше предизвик, веројатно. Ми беше предизвик. Без тоа нема да направиме ништо во животот. Нити да искусиме нови работи. Ако правиме иста ствар која кога погледаме луѓе околу нас. Ако смо окружени со луѓе кои не прават ништо интересно и секој ден е апсолутно ист. Будење, мијање на заби, спремање за работа, работа, дома, седи дома, скувај ручак, ќе излегуваме во шетња или не, уморан сам, седи дома, нешто, компјутер, телефон, ништо се не деша. Досадно. Апсолутно. И не за свакога, дефинитивно. Ја сам сигурен да неки луѓе уживају у томе. Али, сигурно има голем број на луѓе кои прават иста работа, ама не се исполнени. Пошто не прават нешто за себе, нешто што ќе ги возбуди, нешто што ќе ги направи да се осетат живо. И ќе им даде дополнителна вредност. Апсолутно. Како луѓе. Апсолутно. Ова е за длабочината, ќе зборуваме за висината во вториот дел, да не ги забравиме рекламите. Кој сака да се рекламира? Кој сака да се рекламира, и како што викаме, нека повели. Може да му направиме рекламен спот. Може. Зборуваме за храброста, за адреналинот, за сите најлуди работи кои што досега сме или не сме ги направиле. Зборувавме за пливањето со ајкули. Јас многу сакам да ја прашам најмалата гостинка денес, Софи. Софи, колку години имаше ти? Две? Не. Леле, пак заборави. Колку години имаше Софи? Ти кажа и на англиски. Седум години. Дали Софи сака да плива со ајкули? Да? Да. Нема да ти биде никаков страф? Сигурно? Па шарки-шарки. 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 Може да се играте со екулите. А да не ти се случило од тебе некогаш во некој глисар да имаш контакт со змија? Леле, имаш глисар змија во брод. Ја знам негде таа приказна. И што се случи, кажи? Не влезе, значи, змија од вода. И дојде и као ја така глеам и викам тато, тука има змија. И што да направи тато тогаш? Тато га зема и го изврли. Ја изврли, ја фати, ја изврли змија. Ама после сватевме дека не е страшна, така? Да. Страшна беше. Ама таа била водна змијичка, од Охрид. Ама то? Охридјанките се фини. Тоа сакам да кажам, да не е. А кем сакаш да леташ со подобран? Да се фрлиш од авион. Или со параглайдер да леташ. Со мама. Со мама заедно. Е, па сега Милош ќе ни раскаже да видиме и јас не, немам скокната, да видиме дали ќе скокаме и ја. И ти, но и ти заедно. Да. Јас и Софи сме единствените кои што од ова студија во моментов не сме скокале со
параглайдер. Јас тоа си ветувам себе си дека оваа година сакам да ми се случи. Останатово се слепи. Останатово е две листа, адреналиста. А вие, драги авантуристи, какво е чувството кога сте горе? Дали тоа е поголема слобода од она кој што сите тука ја имаме? И дали имаше момент кога се запрашавте, а сигурно ли е безбедно, а може ли ова да се случи или ве понесе адреналинот? Јас летав од Галичица, со вертиго исто, и нели на планина се кача, не од Странава, чекај, не од Галичица. Галичица е над езеро кога леташ, да, така? Да, да, не ова од другава страна, како се вика планинава? Неле срамотила, цилините, тоа нема виза. Меѓутоа... Ја летав над Галичица, ама ти од Кајубаништа, ама да, не? Да, да. Ама исто и тоа пак се доаѓаш на езеро? Како? Галичица. Добро, нема везе. Меѓутоа, интересен е моментот, нели? Трчаш заедно дека там ден и одеднаш твоите нозе нема кај да трчат веќе. Седнуваш и викаш, упс, мене така ми беше тој момент. И веќе си над Готово. Земја. Нема враќање назад. Нема назад. Само надолу. Мене ми беше подруг ефектот. Ја сум од тие луѓе што го преживуваат целиот момент пред да се случи сето тоа. И кога ќе се случи? И кога ќе се случи, ја да рекам, шо се, ова ли било бе тоа? Значи, јас додека ги чекав да не земат, пошо организирано бевме со джипови на Нусеа до Галичица. И јас додека... Господа! Да, значи се. На ниво. И додека чекав, значи ја го преживев целиот страв, шок, шо и да беше тоа, да ме готова, сега како ќе биде. И интересно беше горе, пошто јас тандем летав, и ме прашуваја да бе вика, знаеш, ќе имаме мал проблем со тебе, нешто као ситна сум им се видела, да ме вика, нема да можеш да истрчаш. Кој бре не може да истрча, јас спортски тип. Газела. Газела, да. И он пак вика, не, вика, ти слабо ке трчаш, ама вика, дај на тоа. А треба многу брзина. Па треба тука, најголем напор, уствари, всушност тоа е. Тоа е најпроблематичното при полетувањето. Значи, ако го зезнаш полетувањето, можеш да бидеш зезнат, па да се вратиш пак. А инаку да, кога... се вратиш. Ако ќе полеташ веќе си полетан. И јас грешив. Јас грешив. Нема назад. Јас грешив затоа што пред полетување ме праша инструкторот, вика сакаш со акробации да правиме или сакаш онака регулар? Викам не, првпат ми е, дај регулар. Тоа регулар ми се виде дури и монотоно онака. Е, викам ова крај имали. Значи онака многу ми беше мирно. А да ми направеше некоја акробација, она вртење, знаат, тоа е малку поинтересно. Да, наредно така. Да, ќе те вратеше, ќе ти кажа. Знаеш, ми беше криво. Пријателката што лета по насуте потпуга. Мене ми беше криво што немав онака адреналин која слетав. Ја очекувам, викам, леле, сега ми треба време се соземам, знаеш. Да. Ја бев толку спокојна. Тебе најголем адреналин ти бил стартот. И после тоа веќе ти беше како монотоно. Стартот и после беше уживање, да. Да, да. Ама убаво е. Убаво е, убаво е. Баш убаво чувство. Ма сега Милош учи да стане инструктор, така? Тренутно, да кажем, учим да полажем за пилотску ту лиценцу, дозволу. Да. И тој е, да кажемо, стандардна обука баш у параглайдинг клуб Vertigo, иде иначе Смиле, сада веќе могу да кажем и пријател мој, инструктор, овом приликом би го поздравио. Како е дошло до тога? Јас сум пре, ја мислим, едно 5 година, мами, на мајка ми, роден ден беше во Србија, и најдовме тандем параглайдинг скок. И одевме мајка, јас, брат ми и сестра ми. Сите заедно. Сите фамилијарни. Мајка ти многу храбра, веројатно. Па три деца им. Благо речено. Ти имаш три деца, си храбра. Не. Ова е друга тема веќе. Постави ја за следен петок. Дефинитивно. И тогаш не беше со планина, него беше со джип и... Сајла, Коноп, не повлекува на спортскиот аеродром. И доаѓаш до 200-300 метри и уживаш. Окей. Okay. Да. Може да треба да го пробаш прво. Интересно. Не, ке скокам. Од тада е мене то
да кажем, остало то... Македонски влезе чивјата. Да, то семе почело да клие, да расте, како веќе. И прошле године, со целата година карантини, седење дома, плюс моја работа од дома и досада, мањак спора динамика нека, прошло ми кроз главу шта би могло да радим да буде интересно, интересно, убаво, возбудливо. И сетим се на параглайдинг. И тога се чув со Смиле првиот пат. Оние беа во Охрид, уште, пошто на лето се во Охрид. И каже, доаѓам за десетина дена. И почнуваме со обука. Важи, чекам. Ми се јавува Смиле и каже, сутра од 10 слободен си? Слободен. И ту има опција. Да или не? Ке размислам. Ке размислам, да видам. Па не сум сигурен. Па шо да правам? Апан са сми дојде. Апан са сми дојде. Тоа е. И првиот ден е малце по-динамичен, пошто учи се полетување, основи, опрема, за опрема. Тако некој работи, има доста трчања и шетања. Земи опрема на раме, шетај до почетка, па опет трчи со параглайдер и малце понапорно. Меѓутоа, кога се процени дека знаеш како да полетиш, узлетиш, онда иде се на први лет. Сам или во тандем? Сам. Е, тоа се малку... Е, тоа е веќе момент. Могу апан се. Тоа треба да имаш и толку самодоверба, не ли? Не, тоа е јако... Споменува сам мало пре, дефинитивно и самодоверба, и да осетиш да можеш. А сигурен си дека си го совладал тренингот? Веројатно никогаш не си 100% сигурен. Секогаш имаш доза на... Не ли? Тренингот за се трае цел живот. Да, ама првиот патен... Прв пат увек. Да, ама... После првиот више е се поедноставно. За почеток, битно е да знаеш како да полетиш. А барем да те пуштат од 10 метри. Мала висина. Не иде се со многу голема висина за првиот лет. Ту нема пречи контрол. Може само 10 метри. Да искаш на 10 метри пуштат тебе. Многа е го скрдат. Нема. Башта е техниката, башта е инструкторот. Довербата во инструкторот. Апсолутно. Ако инструктор не е сигурен, дека можеш, нема да те пусти. А те тераат да потпишеш некој документ првиот пат, ти викаат на твоја одговорност. Се радиш на своја одговорност. Сакам сите. Добри беште. И све, оставляш, све што поседуваш, оставляш на клубот. Собствено, загуваш со среќа. Не, можам да замислам првиот пат како ти беше. Е, то беше... Колку само контролата е многу важна во тој момент. Апсолутно, апсолутно и сигурност и нисмо сви полетели во исто време. Нас неколико е почело во исто време, ама не полетавме сите истиот ден. Српско-македонски. Може да ја прегледаш на македонски за да бидеме окей. А, да, да. Уште 3 минути имаме тама. Да. И во секој случај, каже, ме праша Смиле тогаш, сакаш да полетаме? Кажем, да, фул, спреман, храбар. Пењемо се уз брдо, уз рид, полетуваме. И сад, тренутак, летам. И во еден момент ми проѓа кроз глава, ти си луд. Врати се назад. Сам си, нема... Неко да те води. Да, да. Шо правиш? Ама во истиот тој момент, само погледав околу себе и сватив колко е преубаво чувство, колко преубав поглед и која е то една потпуно другачија перспектива на живот. Птичја.
птичија. Да, пошто сме кратки со време, ја сакам едно прашање. Како таа промена, таа одлука е на сам скок, понатака се рефлектираше во животот? Дали имаше промена понатака во твојот секојдневен живот? Па не сум сигурен дали... Во донесување одлуки, во избор, дали нешто смени тоа? Код мене е тоа тешко рече, затоа што ово не е први пут да сум направио нешто тако. Меѓутим, сигурно да да. Сигурно да да. Одлуке, доста одлука која сам донел во животу, ба што сам споменал мало пре, биле су јако по неки ризични, ел тако? Да. За некога. Ама да не направев тоа, не би бил тоа каде сам. Да. Значи, скока е ламбе. Да. Скока е ламбе. Така го викаат. По дома во Македонија. Абсолютно. Не сум толку мудар, но знам да најдам добри работи од литература. Нешто што многу ми се допадна, веројатно ќе се согласите, а тоа е дека стравот е само повик на акција во нашите животи. Акција која што може да нонесе до височини за кои што не се ни осмелуваме да помислим. Ја имам уште едно. Зашто да останеш затворен кога можеш да бидеш слободен? Така? И јас имам една. Ајде. Дека среќата ги служи храбрите. И Милош последно. Ја немам ни една. Особо прави. Немам спремен. Софи не ја прашам да софираме, он прави. Али мене се допава тај дел, ќе ве води во висине. Да. Софи, ти се допадна ли емисијата денес? Ќе дојдеш пак? Да. Ќе скокаме со параглайдер летово? Може, договорено. Спремни сме. Екипо! Екипо! Да, ќе се видиме летово. Обавезно. Треба да го оствариме. Тоа ти благодарам многу за споделувањето на сето искуство. Поздрав до сопругата. Ала. Биди благодарен што те прибрала тука. Толку многу планини за скокање. Тоа. Ви благодарам на сите. Ти благодарам. И вие мене за благодарите. Ги антидезинфицира.